Ништо од сериозна изградба на патишта, болници, школи и градинки. И покре оптимизмот од власта, продолжува катастрофалната реализација на капиталните инвестиции во седмиот месец од годинава. Бројките од реализацијата од почетокот на годинава досега покажуваат дека потрошени се само 30% од предвидените пари за капитални проекти. За ваквите поразителни бројки, министерот за транспорт рече дека било рано да се зборува. И покре фактичката состојба, тој не се согласува со тврдењата дека реализацијата на капиталните инвестиции била ниска. Градежната сезона е во полн ек и сега очекуваме засилено ниво и темпо да продолжат да растат капиталните инвестиции. Верувајте, во време на пандемија правиме силни чекори и напори за што е можно повисоко ниво на капитални инвестиции и тоа се случува. Ваквите ставови на власта јавноста постојано ги слуша, исто како и она што Бочварски и сега го повторува дека реализацијата на капиталните проекти допрва ќе забрзала. Оптимистички тврди дека крајот на годинава ќе сме ја дочекале со 80% реализација. И се наоѓаме во екот на градежната сезона. Моето очекување е дека капиталните инвестиции ќе растат и секако очекувањето е дека до крајот на годината ќе имаме 80% капитални инвестиции на ниво на држава, а секако можам да потврдам и во Министерството за транспорт и врски. Од опозицијата обвинуваат дека власта наместо да работи на големо се задолжувала. Предупредуваат за неспособност и безмилосно трошење на државните пари. Заклучно со јули владата направила дефицит, односно буџетска дупка од 306 милиони евра. И дека задолжувањето се продлабочува, потврдува и листата на Стандарти Пурс, каде Македонија е рангирана како високо ризична земја. Ваквата оценка на оваа рейтинг агенција кажува дека Македонија се наоѓа пред период кога отежнато ги враќа долговите, како ризици ги наведуваат лошите економски мерки. Во последниот извештај на Стандарти Пурс се наведува дека државниот долг до крајот на 2024 година ќе достигне 58% од бруто домашниот производ.